Јавното предпријатие Охридски комуналец не може да куртули од несовесните охриѓани, кои кабастиот отпад го фрлаат каде ке стигнат, најчесто во природа, претворајќи ги падините на Галичица и брегот на езерото во депонии. Иако редовно се организираат акции за подигање на кабаст отпад, охриѓани никако да се ослободат од лошите навики. Деновиве сред Охрид некој исфрлил полни кеси со кожи од животни, што е потенцијален извор на зараза. Поради ова од јавното комунално предпријатие ќе постават камери пред сите критични точки каде луѓето фрлаат отпад. Секојдневно се справуваме со такви ситуации. Инспекциските служби се на терен, но попусто во околината на градот има околу 600 мали и 15 големи депонии. Бидејќи не можеме да ги демнеме 24 часа несовесните сограѓани, ќе поставиме видеонадзор на јавни површини, вели директорот на комуналното предпријатие. Проблем е ниската еколошка свест кај граѓаните. Се соочуваме со несоодветно депонирање на отпад, односно во контейнерите кои што се предвидени за депонирање на комунален отпад, се депонира градежен шут, зелен отпад или кабас отпад. За грдото лице на градот сведочат и членовите на еколошкото здружение Екофап, кои неколку години само иницијативно ги чистат дивите депонии. За таа цел активистите на здружението сами реставрираа два стари камиони. Сликата е ужасна, велат, раскажувајќи што се наоѓаат. Ние имаме најдено дури во една прилика надгробни споменици на едно место. Конкретно Велестово. На едно место во еден дол беа фрлени неколку надгробни споменици со се слики и имиња, презимиња на оние кои што некогаш почивале таму. Ево и ова морам да го кажам. Да, апсолутно. Ова го имаме видено со своји очи, малку морбидно е вака, меѓутоа ова беше реалноста. Некој некому го турнал гробот и го изфрлил не знам каде. Од Екофап до сега имаат организирано 55 акции, во кои се собрани над 720 метри кубни кабаст отпад. Секој охриѓанец кој утрово се разбудил во Охрид може да смета дека доволно постигнал во својот живот доколку дал свој придонес во одржување на градот и зачувување на неговата уникатност, вели Устјановски. Поставувањето на видеонадзор е добар метод, но не можеме цел град да го ставиме под мониторинг за да гледаме кој каде и што фрла, велат нашите соговорници, кои сугерираат подигањето на свеста да почне од училишните клупи.